Пред една година започна, за десетина месеци треба да заврши градбата на најголемиот трговски центар во Западна Македонија, Палма Мол. Новиот објект е сместен непосредно до постојниот Сити центар и, како што најавуваат инвеститорите, ќе претставува единствена целина. Проектот Палма Мол е дел од плановите на компанијата Палма Трейд, која е основана во Македонија во далечната 1992 година и чија основна дејност е увоз и продажба на бела техника и роба за широка потрошувачка. Успешноста работење не натера во 2005 година да ги зголемиме своите продажни капацитети и решивме да го изградиме нашиот прв објект наречен Тетово Сити Центар. Се до септември 2011 година, кога ги поставивме темелите на новиот објект наречен Палма Мол. Идејата да го прошириме нашиот постоечки објект за двојно и повеќе не дојде само од потребата и побарувачка за проширување, туку и од желбата на градот Тетово и на овој дел на Македонија да ја понудиме најсовремен трговски центар по сите светски стандарди, каде граѓаните ќе можат да ги обавуваат своите секојдневни потреби. Палма Мол ќе се прострира на вкупна површина од 32.000 квадрати на четири нивоа, секој по 8.000 квадрати. За секој ниво се проектирани и набавени најсовремените електрични ескалатори, односно електрични стази, каде истите ќе комуницираат од внатрешниот паркинг кон внатрешноста на шопинг мол по различни нивоа. Посетителите во Палма Мол ќе можат да се движат и со лифтови, каде се предвидени еден дизајниран панорама тип и еден затворен тип. Исто така предвидени се и повеќе товарни лифтови кои ќе служат само за дотур на роба. Во Палма Мол се планира да има околу 80 продавници со најразлични содржини. Палма Мол ќе има исто капацитет со повеќе од 500 паркинг места, од кои 250 паркинг места ќе бидат од затворен тип со вентилациски систем, обезбеден на 24-часовен мониторинг со камери и редари. Паркингот ќе биде исто бесплатен за посетителите на Палма Мол. Со оваа инвестиција предвидиме да се отварат повеќе од 200 нови работни места, кои со постоечките 150 работни места по отварање би биле над 300. Во градежниот процес на Палма Мол ние како инвеститори инсистиравме да учествуваат исклучиво фирми, компании од Република Македонија, каде истите партиципира со повеќе од 300 градежни работници, со што го даваме нашиот придонес во домашното стопанство. Поголема екипа работи на дизајнот на проектот, која најавува функционален објект исполнет со познати брендови, ресторани, простор за забава, паркинг. Палма Мол е името на новиот трговски центар во Тетово, кој денеска имам можност да ви го представам на мое големо задоволство. Приказната за овој трговски центар започна во далечната 2006 година, кога беше отварањето на Сити центар Тетово, инвестиција вредна 8 милиони евра. Задоволните клиенти и закупци беа иницијативниот мотив за проширување на проектот, кој започна во август 2011 година со дополнителна инвестиција од 12 милиони евра, позади која стои инвеститорот Палма Трейд. Палма Мол представува трет по големина трговски центар во Македонија, кој располага со одличен тенант микс, кој би требало да представува една слика на микроекономската состојба, пресликана од макроекономскиот свет. Присуството на брендови, сите останати дејности треба да бидат во идентичен коефициент како во една здрава економија, каде параметрите се веќе поставени. Рамстор, Палма Трейд, DM Дрогерија Маркт, Мотиви, Адидас, Пума, Биг Стар, Литл Биг, Актуел, Коин Каза, Тудорс и уште многу други се само дел од брендовите кои што го најдоа своето место во Палма Мол. Нашата идеја е тој да не наликува на ниеден од останатите постоечки трговски центри, туку да има своја приказна која започнува од наредната година. Но морам да нагласам дека веќе присутните продавници нема да ги затворат вратите за своите потрошувачи, имено истите ќе продолжат да работат. Се потрудивме да направиме една целина со новиот дел, која ќе биде архитектонски издржана со своите современи облици и форми, како и употреба на материјалите, што во надворешноста, така и во внатрешноста на објектот, со стаклена фасада, со алководни термоизолации кои се допринесуваат исто за ваков вид на објект, за заштита на неговата потрошувачка. Главната цел ни беше и функцијата на објектот, да ја доведеме по сите светски стандарди за комуникација како на посетителите, така и на економскиот дел за роба и опремување на дуќаните. Отворањето на новиот објект Палма Мол, кој ќе претставува единствена целина со веќе постојниот, е најавено за втората половина на 2013-та. Со проширувањето ќе се обезбеди работа за 350 лица.